Почитувани граѓани, Македонско-грчкиот договор е договор за иднината. Она што досега не и успеа на ниту една влада, на ниту еден преговарачки тим, на ниту еден премиер, и успеа на оваа влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев. Сите ние знаеме дека договорот го постигнавме преку тешки преговори во кои дојдовме до прифатливо решение за двете страни. Свесни сме за влогот и знаеме дека ова е најдоброто можно и фер решение за граѓаните на Македонија. Ова е реален влог во нашата и во иднината на нашите деца. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ, со сите атрибути и своја историја, култура и наследство. Според членот 1 од договорот, македонскиот јазик е потврден како официјален јазик на нашата земја. Со договорот македонскиот јазик станува официјален во најмоќниот сојуз на светот, во најголемата унија. Договорот го гарантира правото на Македонците да се определуваат како Македонци. Нема повеќе оспорување. Македонско-грчкиот договор е историски најдобра и фер шанса за граѓаните на Македонија. Договорот е влог во македонската иднина со кој го расчистуваме патот на нашата држава за влез во НАТО и за почеток на преговорите во Европската Унија. Стануваме член на семејствата на НАТО и Европската Унија, нации кои уживаат силен економски развој. Со договорот носиме подобар живот за сите граѓани и го чуваме богатото историско и културно наследство кое ја има направено нашата македонска нација славна. Со исполнување на договорот ќе престане да важи референцата ПРМ, односно поранешна Југословенска Република Македонија, и нашата земја ќе биде заведена во Обединетите нации како Република Северна Македонија, преведено на сите јазици.